Наука за деца е првата детска научна конференција во Македонија, која по трет пат ја одржавме под мотото „Надгради ја твојата реалност“. На конференцијата имавме предавања од деца на актуелни научни теми, изложба за француска наука и работилници со виртуелна реалност за интерактивно учење. Предавачите беа деца, стипендисти на Фондација Кантарот, под менторство на најуспешните македонски научници во странство. На конференцијата учествуваа над 100 деца и повеќе од 50 професионалци. Видеопреносот го проследија над 15.000 луѓе, а истото можете да го направите и вие со скенирање на овој QR код. Конференцијата доби големо внимание од медиумите со илјадници лајкови и споделување на социјалните мрежи. Еве едно кратко резиме на конференцијата од нашата директорка Драгана Стикова. Ја организиравме конференцијата „Наука за деца“. Повторно нашиот главен партнер и домаќин беше Интернационалното училиште Нова и им благодариме за тоа, затоа што не пречекаа во прекрасна атмосфера. Овој пат имавме малку поразличен концепт, да речем уникатен концепт, затоа што имавме деца говорници. Значи, финалистите што ги одбравме минатата година од наградата за извонреден научен потенцијал „Иван Ќостаров“, оваа година ни беа пленарни говорници. Значи, подготвија предавања, секој во својата област, секој на своја тема, и ни презентираа вчера пред поширока публика. Имавме и гостин, професорот Бас Рокерс од NYU Абу Даби универзитетот, кој што исто така говореше на тема виртуелна реалност, затоа што темата на оваа конференција ни беше виртуелна реалност. На крај завршивме со доделување на наградите. По втор пат ја доделивме наградата за извонреден научен потенцијал „Иван Ќостаров“, а оваа година имаме и новитет, наградата за најдобар млад презентер, колега Стиков. Двете награди беа доделени и вечерта ја завршивме со коктел. Буџетот беше минимален, но беше надополнет со неверојатен придонес во труд и ресурси од заедницата. Им благодариме за поддршката и можноста да покажеме што можат децата кога ќе добијат простор за научен израз.